за разгледување на Председателот на Врховниот суд Вангеловски, првиот човек на судскиот совет Караджевски, председателите на кривичниот суд Жолев и на Скопска апелација, обвинителот Јовески, специјалната обвинителка Јанева, ќе бидат членови во новиот правен совет, кој ќе треба да ги имплементира реформите од стратегијата, подготвена од претходниот совет за реформи, кој неодамна беше распуштен. Ова го потврди премиерот Заев, кој ќе биде начело на ова ново тело. Велике членуваат пред се практичари од правосудството, но и правни експерти. На забелешките дека во новото тело ќе влезат и личности кои во минатото поставуваа стопки на СЈО. Заев вели не се воделе од имињата, туку од функциите. За мене, почнувајќи од Зоран Заев, па до било кој функционер се е миливо и менливо. Така да не гледаме на самите личности. Еве, не знам, апелација има председател кој ще на крајот на својот мандат, апелација Скопје. Но одиме со апелација. Ние не знаеме дали ќе биде сегашниот председател и колку неговиот мандат ќе обстои или ќе дојде нов. Но Врховниот суд во еден ваков совет не смее да биде незастапен. Професорката Мирјана Најческа, која беше дел од претходниот совет за реформи, носи даде оставка пред се затоа што немале независност во делувањето и не се прифаќале нивните сугестии. Смета дека внесувањето на голем број практичари од судовите и обвинителствата во едно вакво тело е проблематично. Токму судството е идентификувано како еден од факторите за отсуство на заштита од корупција, па дури и како произведувач на самото коруптивно однесување на претходните власти. И се да очекуваме дека истите тие луѓе кои што не само што овозможиле, туку и поддржувале корупција, сега нагло ќе се променат, па ќе може да учествуваат дури и во реформа на правосудниот систем, е повеќе од наивно. Според Најческа, телото кое ќе се грижи за реформата на правосудството треба да биде експертско независно, чиј збор ќе се слуша и ќе има јасно определен мандат.